Органското производство во Македонија нуди голема шанса, голем потенцијал за македонските земјоделци, но се поголем го среќаваме дека и интересот и кај потрошувачите за органска храна. До каде сме со органското производство? Дали бележиме раст? Гледаме дека во светот е втор најбрзо растечки пазар по производство. Македонија, иако касни, но сепак сме добри во тој дел. До каде сме и со легислативата и се што ни треба за подготовка за да може во иднина да ни се развива органското производство? Па, за среќа, органското производство во последните години покажува интензивен раст. Нашата законска регулатива е сосема усогласена со законската регулатива на Европската унија, што ни дава можност сите наши производи кои кај нас се произведени едноставно да се извезат во Европската унија. Тоа што исто така би сакала да забележаме, што особено ми представува задоволство, е дека и крајните потрошувачи се повеќе и повеќе ги препознаваат органските производи и сакаат да ги имаат на својата трпеза органските производи. Меѓутоа, последниве години имаше малку проблем околу убедување на големите ланци и на маркети да во нивните рафтови обезбедат места за свежите органски. Се тие што може да бидат дополнителен мотор. Да, видовме, пробавме дека можеме да извеземе, супер, одлично, нашите производи веќе се барани од трговци и од компании од Европска унија и Швајцарија, меѓутоа на малите земјоделски производители не можат да извезуваат. Нивниот целен пазар е локалниот пазар во Република Македонија. Поради тоа, во минатиот период бевме повеќе фокусирани на поддршка на поголемите фармери да извезат, успеавме, можеме, меѓутоа сега сакаме да се фокусираме малце повеќе и на локалните, на помалите земјоделски производи, да им обезбедиме можност на нашите пазари, во ланците на маркети да ги продадат своите производи како органски. Сега со овој регистар на органски производители, буквално на тацна им се сервираат на сите што можат да помогнат да се вклучат во потрошувачката и во продажбата, ги имаат сите контакти за од органските производители. Да. Значи сега имаме во овој момент, барем во овој момент, три компании кои се заинтересирани да бидат дистрибутери и добавувачи на свежи органски производи до ланците на маркети. Колега, се затвара кругот? Па, не се отвара, до лани немавме ни еден, сега веќе имаме три. Така да има многу голем интерес од трговците и од маркетите. Меѓутоа, до сега немавме пристап до информации, реално, официјално, кои се земјоделските производители кои произведуваат органски производи. Ги знаеме по големите, меѓутоа оние по малите немавме пристап. Со официјалното објавување на информациите од регистарот на органски производители и самите трговци и дистрибутери ќе можат да добијат информација и за најмалиот земјоделски производител кој произведува органски производ. Да стапат директно во контакт со него и да му понудат да ги откупат и продадат нивните производи во ланците на маркети. На тој начин и малите земјоделци ќе добијат можност да ги продадат своите производи како органски, да заработат повеќе пари, а самите потрошувачи ќе имаат можност да имаат поширока на палета и поголем број на органски производи во рафтовите на. Ја ширите соработката, ја проширувате и со организацијата на потрошувачи преку посебна алатка, преку мобилен телефон да се оствари контакт, да се има доверба, директно може и да се запознае производител. Така. Значи, организацијата на потрошувачи и невладината организација Зенит веќе направи една алатка и мобилна апликација во која поставија дел од органските оператори, се поставени и секој кој пребарувач може со пребарување да го да изнајде одреден добавувач на одреден производ или производител на одреден производ. Меѓутоа, исто така, листата на производители и оператори беше лимитирана, бидејќи немавме пристап до секој последен органски оператор. Со официјалното објавување на податоците во регистарот, веќе ќе може уште од понеделник да се започне со ажурирање на оваа алатка и ние интензивно ќе работиме на промоција на алатката. До самите потрошувачи, меѓутоа и да се до самите потрошувачи, меѓутоа и до ланците на маркети, трговците и така натаму. Со цел и последниот органски производ во нашата држава да биде продаден и да стигне до крајниот потрошувач. Благодарам за овој разговор. Во вестите на Канал 5, така е, почитувани гледачи, околу 600 производители официјално во Македонија има производители на органско производство, а несомнено силно расте и интересот на потрошувачите за органски производи. На овој начин се тоа се поврзува за поголема домашна потрошувачка на органско производство.